Почитувани граѓани на Газибава, продолжува немилосрдното трошење народни пари за партиските вработувања на ВМРО-ДПМНЕ. Институциите кои се под палката на градоначалникот Стевковски се преплавени со партиски кадри. За таа намена, во детската градинка 25 мај потрошени се повеќе од 12 милиони денари, а се подготвува уште едно ненаменско трошење за згрижување на членството на ВМРО-ДПМНЕ. Замислете колку ќе им беше полесно на родителите кога немаше да имаат обврска да трошат екстра пари за нормално функционирање на градинките и доколку овие 200.000 евра беа директно дисперзирани во подобрување на условите за најмладите. Не е розева состојбата ниту во ЈКП Газибава 2007. Над 23 милиони денари се потрошени за вработувања за неполни три години во ЈКП Газибава 2007. Сето ова е поткрепено со фактографски докази. Уште една голема лага на градоначалникот Бобан Стевковски. Наместо намалување, имаме сериозно зголемување на сумата за вработувања. Партијата и Бобан Стевковски, актуелен претседател на Општинскиот комитет на ДПМНЕ Газибава, се од иста матрица, која парите на граѓаните, наместо на проекти, ги троши за свој личен интерес и партиски вработувања.